почитувани колеги съветници, почитуван граначалник, почитувани вработени в явната администрация на община Росна. Въздоснова на член 39 от Законът на локална самоуправа на Република Македония, службен вестник на Република Македония брой 5/02, член 15 от статут на община Росман и член 58 став 1 от деловникът за работа на Съветът на община Росман, службен гласник на община Росман брой 7/06, председателът на Съветът донесува решение за свикуване на 37-та седмица на Съветът на община Росман. За работа на оваа седмица, согласно пристигнатите материали от властени предлагачи, а въз основа на член 60 от деловникът на Съветът на община Росман, го предлага дневният следният дневен ред. Преди да го прочитам дневният ред, го ставам на гласане записникът от минатата седмица. Дали некои има забележки на записникът от минатата седмица? Владко Повели. После два месеца конечно добив отговор за Радко Стаменов. Дека е ангажиран по договор на дело. Барам да ми се донесе договорот на дело. Сега. По договор на дело има лична подация и това ще трябва да се барани. Настасия, така ли? А са барани на, говорим за барани. За свободни тези информации. Точно, трябва да се поднесе бария за информация. Ама он знае, он си има такви образци, ми съм поднесувала. Па имам поднесено на говорица и ми е даден такъв образ, за предходни. Да, ми броиш архивско дело. Ти постапи на поварените. Говорица, не ли е валидна за това? Валидна? Да. Защо е говорица? Да, пауза. Дали някой друг има забележка на записа на минатата седмица? Нема никой, го ставам на усвоюване. Кой е за? 9 за. Дневен ред. Точка 1. Годишна сметка на Общинското основно училище Пере Тошев Росман за 2020 година. Точка 2. Годишна сметка на Явното общинско установа детска градинка Прачка Росман за 2023 година. Точка 3. Годишна сметка на Община Росман за 2023 година. Точка 4. Извещи за работа на Явното предприятие комунална дейност Росман от Росман за период от 1.1.23 до 31.12.23 година. Точка 5. Годишна сметка на Явното предприятие комунална дейност Росман Росман за 2020 година. Точка 6. Предлог одлука за даване съгласност за разпишуване на явен повик за прияване на заинтересирани лица за избор на член на управен отбор на заедничкото явно предприятие Регионален център за сгрижуване на бездомни миленици, ветеринарно здравство, стационар Шепа Кавадарци. Точка 7. Предлог решение за формиране на комисия за селекция за избор на член на управеният отбор на заедничко явно предприятие Регионален център за сгрижуване на бездомни миленици, ветеринарен здравствен стационар Шепа Кавадарци. Точка 8. Предлог одлука за справедуване на постъпка за даване на закуп на недвижен ствар собственост на община Росман. Точка 9. Предлог програма за допълна на програма за финансиране на урбанистически планови и локална урбанистическа планска документация на община Росман. Инициатива брой 12/146/2 за изработка на урбанистически проект вон обхват на урбанистически план за А47 кучи за потребите на селски туризъм на катастарска парцела брой 802/1, 802/3, 802/4, 802/5, катастарска община Поликура, поднесена от Ахиконс Йован Дойл Кавадарци. И допълна на дневният ред имаме две точки. Десета точка барене за парична помощ от физически лица и точка 11 съветнически прашения. Дали се слага да се вака поставеният дневен ред, го ставам на усвоюване. Кой е за? 9 за. Одиме со първата точка. Годишна сметка на основното общинско училище Пере Тошев от Росман за 2023 година. Дали некои има забележки на нова сметка? Поли Йошев. Почитувани медиуми, почитуван градоначалник, колеги съветници, почитувани жители на община Росман. Една от по-тежките седмици, завършни сметки,
на основно училище, на градинка и на община Росман во народно кажано, каде се трошат парите от буджетот. Го гледав извещаят на завършната сметка, додаден от община Росман и от извещаят от завършната сметка от основно училище Пера Тошев. И имам в няколко прашения, ама директорката не е присутна тука. И се надявам някой от надлежните институции в общината, че ми отговори. Кадащо е 4-2-4, поправка и тековно одражуване, се потрошили 1 милион 619 000 денари. На шо се потрошили тия? 1 милион и 600 000. Договорени услуги 1 милион 307 000. От извещаят на основно училище Перетошев, от нивният книговодител, на контото 425 договорени услуги найдов консултантски услуги. Кои са тия консултантски услуги? И да ми се обезложи кои са тия суми. В контото 482 имаме други градежни обекти, къде ще са потрошили 727. За кои обекти станува сбор? И имам още едно прашение, кое не може да се снайдам в документите. Се надявам службата за обезбедуване на Пере Тошев, како е избрана и да ни се достави договор за тая услуга. Тие се 3-4 беше помни. Бажев, дали някой друг бара сбор? Никой не бара сбор. Дали някой може да отговоря от службите на Радмила? Нова? Не, директорката. Може само чисто да... Хайде, по-вели грам, само ли? Почитувани граждани, почитувани членове на Совет, почитувана общинска администрация, почитувани представници на медиумите, почитуван член на Совет Йованче, аз да ви се извинам, бидеше от оправдани причини директорката днес не е присутна, но да се забележа в записникът точно прашенията и да се достава директорката и да отговоря писмено на съветникът. Анастасия. Да. Благодаря. Йожев, може да, Ганер? Писмено, добре. Та ли някой друг бара сбор? Никой не бара сбор. Става нова точка на усвоиване. Кой е за? 6. 6 за, против. Няма въздържани. Троица. Одиме со втората точка. Годишна сметка на Јавната обществена установа детска градинка Прасишка од Росман за 2023 година. Дали некој бара збор по оваа точка? Павел Јошев. Јас гледав и таа финансиски баланс на детската градинка, заради тоа што немаат многу голем буџет, немам некои поголеми забелешки во нивните разходи и трошење на средствата, но имам неколку реченици за јавноста да се слушне, заради тоа што во нашата општина претекуваат невистини и така натам, заради тоа што сме многу мало место и работите се извртуваат и се кажуваат лаги, невистини и така натам. Сакам од оваа говорница да му порачам на сите и да му објаснам на граѓаните на општина Росман дека
градинката, клонът на, на градинката, праскичка, трябваше до сега да функционира. И ние, съветниците от ВМРО ДПМН, сборам съветниците от ВМРО ДПМН, където го изгласихме планът за въртуване, и ако наидохме на много големи критики от нашата матична партия, но ние сметахме дека тоа е една обществена отговорност на ние съветниците заради тоа, що и тоа како е потребно клонот да биде во функция, но еве, за жал, че кажам, од оваа говорница, неспособността на Министерката за труд и социјала од редовите на СДСМ не успеа да ги верификува тие планови за вработување и за да се стави детската градинка праскичка клон во функција. Сметав за право за дискусија затоа што дел од граѓаните, неколку луѓе, неколку поединци упорно се впуштени низ толпата народ и шират дезинформации како што сета неуспешност и сета нешто што не се реализира го префрлуваат на нас советниците. Значи ние советниците на Община Росоман го изгласавме планот и ако наидовме на много критики, но не е наше право да дадиме верификување за тие вработувања. Заради тоа што не се успеа да се најде начин и брзопотезно действување во Министерството за трето социјала, до ден денеска градинката е спремна, а не е пуштена во употреба. Дали се некои политички пресметки или незнаење, тоа оставам да преценат граѓаните на Община Росоман. Благодарам. Фрола Јошев, фрола директоре. Почитуван градоначалник, почитувани членови на Совет, медиуми, граѓани на Община Росоман, локална администрација. Овака јас чувствувам потреба, еве, во врска со иако точка на дневен ред е завршната сметка на ЈУДГ Праскичка Росоман, одговорно да кажам дека сите потези во поглед на стартување на детската градинка, систематизација, функционална анализа, средување на просторот во детската градинка, навремено се е изработено од планови, се барање за давање на согласност за вработување, све е навремено, меѓутоа до ден денеска јас немам добиено ниту позитивно, ниту негативно известување зошто не се дадени согласности за вработување. Точно е дека планот за вработување беше навремено доставен, беше изгласан, поддржан од советниците на Општина Росоман, меѓутоа до ден денеска немаме добиено согласност од Министерство за труд и Министерство за финансии, иако во неколку наврати имам испратено барање за ангажирање на лица кои што ќе може да, како би можеле да функционираме и да го стартуваме новиот дел. Благодарам. Благодарам, ректоре. Почитувана директорка, јас немав ништо против вас, напротив, не ве спомнав во дискусијата, знам дека вас сето што го кажавте е така, и една професионалностки човек се гледа, без разлика дали е од ВМРО или СДСМ, да пофале даден менеджер, значи имам пофални зборови за вашето управување, но јас кривицата не ја наоѓам кај вас. Вие, заедно со нас советниците, понесавме се што беше во наш домен, тоа мора да го знаат граѓаните на Община Росоман, но зошто не е дадено, што видите позитивно и негативно мислење о даденото министерство, во случајот Министерство за труд и социјала, ќе оставиме тоа да го дискутират граѓаните. Благодарам. Благодарам, Јошев. Дали некој друг бара збор? Никој не бара збор, ја ставам точката на исповедување. Годишна сметка на јавната установа детска праскичка. Детската градинка праскичка од Росоман. Кој е за? 8 за. Против? Нема воздржани? 1.
И сега водиме со третата точка, годишна сметка на Обштина Росман за 2020 година. Дали некој има... Ой, се здраве. Дали некој има збор за годишна сметка на Обштина Росман? Нема никој. Поли Јосиф. Не е честно, на годишна сметка, завършна сметка на общината, никой да не изпадне на, на говорници и да предискутира за дадени работи, така да чувствувам потреба да изкажам некои мои видувања около трошењето на државните пари, трошење на буџетот, каде што морам да потенцирам дека ние советниците од ВМРО ДПМН даваме целостна согласност, позитивност за гласање и го гласавме буџетот на Обштина Росово и дадовме зелено светло, но и се обврзавме од оваа говорница дека ние ќе бидеме критични настроени доколку нешто излезе надвор од контрола. Значи, во целост, кога ќе го погледнеш буџетот на Обштина Росово, вкупната реализација, мислам дека беше 75%, ако не се лажам, около 75%. Така да, кога, значи, воделка во нашата општина, воделка во нашата општина и воделка на успешност на една институција, општина во Република Македонија е капиталните инвестиции, т.е. капиталните расходи во дадената општина. Во изминатата година, 2023 година, се работеше на повеќе делови од општината, улици, детски паркови, тротоари, коцки и така натаму. И каде што може, од оваа говорница апелирам до градоначалникот и институциите во Обштина Росоман во домената нивните можности и овластувања да малку водат повеќе контрола на проектите кои се изведуваат. Јас лично и голема група на граѓани имаат доем дека инвеститорите, изведувачите во општината кои ги изведуваат дадените проекти, малку се подиграваат со нас и малку не поценуваат како Општина Росоман, заради тоа што сведоци сме на повеќе проекти каде што работат, тие не ги работат како што е пропишано по даден проект. Значи, само ќе направам едно ретроспектива наназад и ќе спомнам неколку лоши изведени проекти, а не знам дали градоначалникот и Обштината Росоман имат побарано отчет зашто се лоши изработени, како улицата кај поштата, каде што немаше решетки за атмосферска канализација, па и после моето действување на говорница почнаа да се сечат улиците, почнаа да се стават решетки и на за жал, уште не знам дали е завршен тој проект за одводнување на атмосферските води. Потоа имаше еден проект до на советниците, каде што јас го повикав директно од моја стручна гледна точка, таму имаше канализација кај долното мало, не знам, поточно на улицата, каде што имаше некои диаметри на цевки смешни за одведување на водите. При после моите интервенција, пак почнаа да се менуваат тие делови од проектот. Потоа се случи големата улица Гоце Делчев, каде што и јас живеам на таа улица, каде што стварно се работеше, не викам дека не се работеше, но финалниот удар не беше зададен како што треба и сега сме сведоци на кога имаме обилни дождови и имаме вирови, така наречени вирови, каде што водата си стое и тоа убаво си стое, можам да кажам. Значи, не е добро изведена.
и тая работа за уредување на централното подрачје минатиот совет или предминатиот совет дискутирав дека изведувачот е должен на една А0 формат да испечати проекта, заради тоа што лично јас како советник и многу граѓани на општина Росоман не знаат како ќе изгледа централното подрачје. Еве лично јас, мене повеќе души ме прашуваат, вика како ви давате согласност, а не знаете зашо давате согласност. За жал е така. А зошто се уште изведувачот не ги исполнува основните работи на градежните проекти, не знам, зошто не се контролира и тоа не знам, значи во континуитет, како малко тие изведувачи да се подиграваат со нас. Доколку ние советниците тука действуваме бурно и дискутираме на оваа говорница, ние некои советници, како например јас, се соочуваме со кривични пријави и одење по судеви. Заради тоа што закани, уцени, заради тоа што они кажуваат сила. Но, ако сакаме да бидеме успешни во една општина, ако сакаме да има ред, значи не треба да пристапуваме како додварувачки пристап, да ведеме глава на сите и се со цел да се направат проектите онака како што треба, како демекеве се направили и се изработили. Така да, една од поглавните работи за капиталните инвестиции и расходи во нашата општина треба да ги рангираме по приоритет. Значи, сега колегата советник Илга Милошевич малко ќе ми се насмее за гробните места, но јас пак ќе ги подсетам гробните места, дека број еден приоритет во нашата општина е одводнување на подземните води, подпорен зид, насип и така натаму сите градежни зафати за следните 20 години да имаме, да бидат спокојни граѓаните на општина Росоман, да е, тоест да ги погребаме нашите најмили. Така да, според мене, првен ќе го направев подпорниот зид и одводување на водите, а потоа ќе одев на централното подрачје. Но, пак ќе кажам од оваа говорница, граѓаните на општина Росоман се тие што знаат да кажат и знаат да се бунтува, заради тоа што ние, еве јас лично како советник, како од општина Росоман сум нонстоп присутен во жителите на општина Росоман, нонстоп сум присутен во ресторани, во спортот, во културата и наидуваме покрај градоначалникот и ние советниците индиректно на многу критики. И директни и индиректни. Значи како се движиме во населението, значи безброј обвинување, дали се држат вода или не држат вода, но ни секојдневно носиме голем товар и голем притисок во нашето население. Така да, во ова 2024 година, градоначалник, сакам изведувачите што се нададени проекти да ги контролирате до максимум. Значи да не ги оставите да дишат, да не му дозволувате да не подценуваат. Да му кажете дека вие имате проект, сте избрани за проектот и ќе го терате како што треба да се тера. Ја не знам, еве јас ги поседувам овластување за надзор и за изведба. Јас на такви изведени објекти никогаш нема да става мој подпис. Никогаш. Никогаш мој печат нема да биде така. Како надзор за некој градежен објект. Значи, ако не е, нема подпишување, нема исплата на средства. Така да, тоа е една моја ведување. Благодарам. Хвала, Јошев. Повели Гренчанек. Почитуван советник Иванче, ви благодарам на дискусијата по однос на завршата сметка. Ми сакал накратко на неколку работи да има забелешки за кои сте во право, за кои што сакам да ви дадам пояснување. 75% имаме реализација, но имаме и проекти кои што не се финансирани и не ги контролираме ние, туку надзорот од Министерствата, како што е и улицата Гоце Делчев, која што ја спомнавте. Во однос на водата која што стои на улиците, тоа не е ради неквалитетна изведба,
Бидејќи ние, овој совет, и јас сум горд на тоа, и јас како градоначалник, први почнавме да градиме атмосферска канализација. За жал, некои проекти, како што е таа улица Гоце Делчев, бара да има одводнување и почнавме со Гоце Делчев. Јас убеден сум и ви уверувам дека заеднички со вас до крајот на мандатот комплетно ќе изградиме атмосферска канализација, а со тоа ќе го решиме проблемот со отпадните води. И добро е што го спомнавте тоа, бидејќи многу, како што кажавте, се шират дезинформации и рекла казала по нашки шо викат. Зошто стое водата? Затоа што не истекува во реките. Кога ќе изградиме, нема да стое повеќе водата. И многу луѓе го користат тоа како јас и вие знам дека идете на критики заради таа вода. Но кога ќе комплетираме атмосферската канализација, проблем со отпадните води повеќе нема да имаме. Во однос на канализацијата која што ја спомнавте и забелешка најдовте на проектот, там веќе е искоригирано и веќе се работи. И морам да кажам тука пред цела јавност дека овој совет и овој градоначалник ќе бидат запаметени како некој што највише за еден мандат направил за оваа општина, затоа што веќе од наредната недела започнуваме со реконструкција на зелениот пазар или пазарчето по кој е познато Росоман, започнуваме со реконструкција и на местната заедница, централното подрачје се уредува, започнува наредна недела и уредување на централните подрачја и во Сирково, и во Манастирец, и во Паликура, така да навистина многу проекти. Со нашиот капацитет како општина, мала општина, навистина е огромно задоволството, но и одговорноста да се контролираат проектите. И исто не ја споменав и Никола Карев започнув со изградба од наредна недела. Така да за 2 години и 3 месеци рекорден број на проекти, кои што паче кажам заеднички со вас, сам градоначалникот не може ништо и со општинската администрација, и верувам дека до крајот на мандатот со уште позасилена динамика ќе завршиме многу големи прашања, ќе решиме многу големи проблеми и веќе за наредни избори ќе се зборува на други теми, а не на овие теми кои што се зборува уназад 20 години. Ви благодарам. Благодарам, градоначалник. Дали некој друг бара збор? Повели Латко. Сакам да го питам градоначалникот за мерните станици, кои ги пуштил во потреба на 1.1.2023. Истите сега не работат. Слушно, не работат. Гледајќи го извештајот на завршна сметка, немам сретнато, тука само Манастир го сретнав изградба на тампо... Манастирец, изградба на игралишто, само школското игралиште, друго нема. Сирково воопшто не е спомнато. Дали Сирково, нешто се граде таму, дали е во општина Росма тоа село, дали Камендол е во тоа село, во оваа општина тоа село, Дебриште, Паликура, значи воопшто не се спомнати. 2023 нема никаква градба во овие села. Ниту една улица, ниту ништо. Поле врача. Во однос на мерните станици ќе профункционираат, бидејќи имаш некој проблем. Таму сме 3 општини и поради тоа настана проблем, како што кажа и пријаски за другата точка Анастасија, повеќе општини настануваат проблеми, но за најбрзо време ќе биде решен проблемот и ќе бидат известени граѓаните, секој и вие. Во однос на тоа дека не е изградено ништо во другите села, во Сирково е направено парно за децата, а пред тоа се греја на чумбиња од претходниот век. Се работи, ви кажав, на централно уредување, на централното подрачје. За мене се лед светилки во сите населени места, за разлика од предходно, со што е остварена заштита. Се прават во некои населени места и се имаат направено и кракчиња мали со улички. Исто така се работи на решавање на проблемот во Паликура со водоснабдувањето. И се она што се работи и ќе се работи до крајот на мандатот е барано од страна на граѓаните на тие населени места. Негде имаме повеќе, негде имаме помалку, но, како што кажав, мандатот ни е до 2025 година и до тогаш, она што го ветивме пред граѓаните, ако не 100-90% ќе го реализираме. Благодарам. Благодарам, началник. Хајде, Бабко. Граничалниче, значи зборуваме за... Не е буџет, не се донесува буџет тука, завршна сметка е. Зборуваме за минатото, не за иднината. Значи во минатото ништо не сте направиле. Сега иднина ќе видиме на другата завршна сметка. Горватка.
Благодарам. Дали некој друг бара збор? Не бара никој. Ја ставам на гласање. Кој е за? 5 за. 6. Ако е 5, ја ќе бидам 5. Колко имате? 5. 5 за. Против? Въздржани? 4. Завършваме. Водим на четвърта точка. Извеще за работа на явното предприятие комунална дейност Росман за периода от 1.1.23 до 31.12.23 година. Дали някой бара сбор? Само може да го викам. Защо да вършите сметки изварно без директори ги починяте? Тука, тука, чекай, само да дали го. И аз са читам. Сачко, викам на директор Росман. Ай, пауза малко. Значи, водиме за четвърта точка. Извеще на явното предприятие комунална дейност от Росман. Дали някой има сбор по ова точка? Оле Йошев. Не знам откъде да почнам. Директор е старо нов. Добре дойде. Ще почнам от она, што секогаш на оваа говорница кажувам и пак ќе го повторам, дека ако сакаш да бидеш успешен во една институција, не треба да се дозволиш да имаш додворувачки пристап кон граѓаните на општина Росман, без разлика од која политичка партија се. Ако сакаме тоа комунално предпријатие, кај што долги години се бориме да го застанеме на здрави нози, и сега оваа финансиска сметка кажува нешто, добре, полека виче пливаме на добар пат. Но, ќе кажам пак, благодарение на една свежа крв, една млада личност, која беше веде директор, не знам колку, 6 или 7 месеци. Колку беше, Желиме? От март до септември. Да. Желимир Трикич, предходниот директор на ЕПКД, заради тоа што оваа завршна сметка е 60-70% негово дело, а останатото е Гоце твое и на овој веде што беше Златко Златевски. Така да, од оваа говорница кажував и тој направи ново премерување на површините, и на сметка на тоа гледаме дека тука сега приходот се зголемил за 2 милиона денара. А пред тоа беме еке-еке. Плюс, минус и до 5000 денара. И нели тука сугести, зошто не вработувате, зошто ви советниците не ги дозволувате вработувањето во комуналното, нели ве срам. Значи и повторно не критикуват нас советниците за тоа што ни плановите за вработување не ги поминувавме, за тоа што финансиската кондиција на јавното комунално предпријатие не да го дозволуваше тоа. Е сега. Од како се размерија тие површини на правните лица, тоест на фирмите кои котираат на атерот на општина Росман, почнаа тие хајки, закани, уцени, мафии, голем притисок до младиот директор Желимир Трикич, и му најдоа неколку забелешки каде што не ги исполнува условите за да биде директор на ЈПКД. Неговата успешност се должи само заради тоа за храбриот пристап и она како треба да се действува за да биде успешно едно комунално предпријатие. Комшилокот во Кавадарци, че се вратам години назад, исто така комуналното предпријатие беше во лоша кондиција, но имаше таму еден директор каде што исто така со едни храбри потези, со едни машки настапи на менаджирање, го донесе комуналното предпријатие во добра кондиција. Е, сега, директор е Старонов Гоце Величковски, апелирам
да не се одрекувате на добрие придобивки, да не подклекнувате на дадени фирми, например, ако они, знаеш какво, бизнесмените, нашите бизнесмени тук е локални, ако можем да платам по-малко, а вамо заградил површина около 100 кучи, де малко по-малко. Значи, ако може на компании да остваруват милионски приходи, милионски добивки, можат да си го платят она, що му го препишуе законот. Ние не работим нищо незаконски. Ако сакаш да работиш, работи. Ако сакаш 100 декара, 100 декара, ма че платиш за тази земя. Това е едната моя препорака. И сега ова мислам дека процентот за наплата, заради тоа што од моите предходни дискусии аз ги цитирав дадените общини, нашите комшии, дека во Градско, во Неготино, во Каварици, наплатата е 96-98%, и сега тука се напишал община Росома 100% наплата. Значи има ни бройки. Наплата е вглъжената. Па која е таа община, која е тоа населено место, во светот нема 100%, во целиот свет. Да беше 98,5% ќе поверував. Ама 100%. Во Росома 100%. Во Паликура 100%. Во Ево, Манастирец го понижили 94%. Толкова е, това ќе понижили. Е, 96%, у Трестеник 100%. Абе, глава оставам дека не е 100%. Значи малку по-озбилни информации да ни доставувате, за сепак, от јас тук ќе рачунав и не се дадаја математиката. Рачунав е тук, ваден, делех, пусти, викам, Иван, ще си губиш времето на штимани бройки. Така да, да не се штимат бройките, реално да. И сега, например, реално, кога се на нас ни се доставуваат информации и ние помагаме, не помагаме ние на общини, и ние го донесуваме планот за вработување на комуналното, после толку години, смогнахме сили, изгласавме дрва и камења по насотниците от ВМРО ДПМН, заради тоа шо граничалникот от Съдъстана. Ама може би, деновите ќе покажат во иднина дека не сме сгрешили ние. Значи ние сега, ако не го изгласавме планот за вратување, че не обвинува, светицата от ВМРО не го изгласава, затоа градинката не е пощена. Е, па сега ние сме от по-вълна позиция, полупозиция, го донесавме планот за вратување, градинката не се отвори. Е, сега, ако не го донесавме планот за вратување во комуналното предприятие, ети и советниците от ВМРО ДПМН, они са кочни чарли, тие че беше муабетът. Но ние го изгласаваме. И пак та дадена група на луѓе, од 5 до 6 луѓе, каде што сакаа да бидат октопод во сите институции и само да кочат и да ги влечат институциите наназад, и повторно таа група од 5-6 луѓе, самите ќе се пронајдат од моите дискусија за свој личен интерес и за наш, со наши негативни напади, го закочија и планот за комуналното предпријатие. Така е, Гоце Вечковски? Да. Го закочија. Не му дадоа, наведе директорот Златко Златевски да го реализира планот за вработување. Значи, од оваа говорница, на крајот од денот, советниците од ВМРО ДПМН постапиле демократски, одговорно, домачински и обществено одговорно. Никаде не сме сгрешиле. И повторно да биде нагласен и повторно ќе го изгласам. Така да, почитувам Гоце, во минатиот совет 5-1 или 2 на Златко Златевски му кажав да ми донесе извештај од работењето на повеќе наменското возило, скипчето. Со километражи, со патни налози, колку тоа дневно работи за свој потреби, за комуналното и за, нели, имаме таму тарифник, ценовник, изгласавме за обслужување за приватни лица. И тоа, например, комунално, и сега, ја не знам точно сега од ово финански извиште да ги овие 2 милиона денара, дали дошле од премерот на површините, дали дошло од ова 100% наплата, или дали дошле од скипчето. Значи, сакам еден за следниот совет, еден преглед, 2 милиона денара, од кај дошле?
А извещи от Аскипът не ви го, че го барам всеки месец. Не, на редния етап ще има. Ето. Благодаря. Благодаря, Йосиф. Дай ли друг разбор? Поли Бале? Благодарен председателя, почитувани колеги съветници, почитуван градоначалник, почитуван директор на явното предприятие. Значи вредело да има три директори една година, какво шо велат некои. Значи мене ми е много мерак и ме е теви, кога некои път една ще десе со по-голема сума да биде комуналното предприятие во позитивна завършена сметка. Така да ви давам охрабрување и натаму да продолжите со таквото работење, да не ги селектирате луѓето и да не попуштите, да не подлегнете, како што кажа и колегата Јованче, на некои притисоци, да си ја терате работата до крај и така само комуналец може да биде рентабилна и да функционира како што треба. Затоа, само стана за тоа да ви дадам дека ми е чеев дека комуналното предпријатие со позитивна сметка и продолжите така натаму, а инако ако значи, биде у минус наредниот пат, ви сте на покање. Благодарам. Благодарам, Павле. Хајде, Батко, Павле. Не треба да стане. Не, имаше друг гајде да стане. Няма да кажа. Няма да кажа, гранчално е здално последен. Финансиски извещај за 2023-та. Трошоци за репрезентација. Изгледа директорите, али са отпуштили троица директори. 122.476 денара. Трошоци за репрезентација и вработени 96.704 денари. Мислам дека по финансиот извеќе за 2020 беше само 150.000. Тука надминале баджи. Никој не ја кажуе, само позитивните, негативните не ја кажуат. Кој директор ги направи вие репрезентацији волко? Кашо каже Јованче, потрошен е нафта. 2022 436.316, 2023 619.248 денари. За нафта. Скипли е, шо и не знаеме. А Јованче, минатата седмица, не знам кај кај ги најде тие бројки за наплата, кај беа за управен одбор. Кажа дека комуналното имало 72% наплата. Сега може би да видим дека има 90, вкупно 92% наплата. Да, да, ама јас не слушам дискусите, шо кажа. Шо? 100%. Вкупна комунална наплата има 92%. Ево, бабо кажува тука. 92%. Тила, минатата седница за управен отбор ви каже дека има 72%. Одговори. Че, хајде и още ви тебе да изобачки. Почитувам Владко Трајков. Ако добро ме слушаше, ако добро ме слушаше, да, кажав минатиот пат, но вака се. Процент, как се пресметува процент? Да видим. Е, сега ще ти кажа. Процентот, он и го... Е, ова се, Анна. Росуман. Населено место со најмногу жители. 100%. Паликура 100%. И Сирково 96% и Трстени 100%. Така? Е, сега. И сега вон и процентот, ја, заради тоа шо ви се наштимани бройки, пак ще ти кажам да се. 100% во община, во Росуман, 100% на плата. Никогаш нема да биде 100%. Затоа, и они сега викат, процентот вика вака. А плюс Б плюс С плюс Д плюс Е, делено на тоа, пута 100. И сега, од овие бројки, процентуално, така да. А по глава на жител, ако чунеш за и тоа, шо Росуман е населено место со најмногу жители, па тука иде Сирково, па Трстеник, значи големите места сите се 100%. И сега ти, благодарение на управниот одбор, че ми кажеш дека наплатата се сгубила 100%. И аз ти кажувам дека, на директорот му кажав дека овие проценти не се реални. И за тоа сум ставил тука прашалници. Значи, 100% сме уверени, дека не се реални. И затоа сега наследниот срок, дай Боже да е вака 100% и дай Боже, ја ќе се извинам посол, ја имам доблест. Значи, доблест е много яка характеристика на еден човек. Ја ќе се изпадам на говорници, ќе се извинам, ако е 100%. Но сакам да ми се направат
колко е от наплатата, колко е от скипот, колко е от... Още шо беше това нещо? Благодаря. Подполучение. Айде, подка. Добре, Иванче, вие твърдите дека директорът лаже. Тогаш лаже, ако е директорът лаже. Ами како не, не, не си сигурен на вие бройки. Е, 100% дека Росман е... Значи директорът лаже тогаш. Значи директорът е подпиша на вие. Ево, веди директор Гоце Велишковски. Я не жургам кой. Па значи тогаш директорът лаже, ако не е точно лаше го направи. Може да кажат на вие? А? Не знам, директор, е печата грешка или... Ай да го видим, директор, чуче. А вие мината седмица, кабета за управен отбор, да му покачаме по-шалот, вие твърдивте упорно дека има съдилности 2% наплата. Така беше. Така беше? Откъде тая бройка? Откъде ги вземат тия бройки ви? От преходния биланс. Ами е, логично как се покажава. И управен отбор и директор оти да видиме кой се покажава. Я кажа, дай Боже са. Горе, може, аз знам, ти упорно ги нападяше. Вака, така. Ама управен отбор не е тия са... Ами защо го нападяше? Ами защо го нападяше управният отбор? Сега да не я врачим с минатата седмица. Защо го нападяше управният отбор? Проти не работят. Ама откай еве работеле. Еве работеле, 100% напъл. 22%. Това ли пътя с колко на платила бара? Защо... Чека сега, вака. Това е управният отбор, това е надзорен отбор. Самият сбор надзор и управен отбор. Това значи да го... Значи физически лица 98% наплата, правни лица 80% наплата. Зоба. Къде ще действуваме на говорница? Е, това е управен отбор и надзорен отбор. Па си има този там, може така си итерат работите. Добре. Средства, ама Йованчко упорно ги вика 72%. Наплата... Това не е равен на управен отбори. Айде, по-велик началник. Директор ли? Ай, директор. Ама я мислам, че директор само дигна пръв рака, затова директорът не... Я гледам кой дига рака. Не, само кратко, значи ги поддържувам цялостно дискусиите и че продължиме со исто темпо. Комуналец има договор со адвокат от Кавадарци за обтужување на сите, што не плачат редовно и наплата на досегашните обврски. Онова што сега ќе го направиме е во програмата на фирмата, исто како Кавадарци, да направиме програма со кодекс го правят за Кавадарци, да на секои 6 месеци нередовните плачат му излегува евиденција, за да не ги бараме цело време, пошто нема капацитет на вработење луѓе. Така ситуација олесне за некој нареден директор да ги има во евиденција сите, да после 6-тиот месец обовезно се биде обтужен, за да вече не дојдеме до ситуација да некој не плати година 2, 5 и 10. Процентот малко ве буне и мене ме збуни, затоа што периодот кога се отпочна постапката за обтужување од директорот Желимир Трекич во тој период, многу од луѓето физички, во е за физичките лица, многу од луѓето дојдоа и се извршија должноста, ги платија сметките и за тоа си, и најголемиот приход е тогаш направен, во период кога физичките лица имаат платено, а не се малку пари, тие се 2 милиона, во најголем дело. Тоа е многу на наредната седница од комуналец, ако нема друга точка, секако ќе има, пошто бизнес планот треба да се донесе сега здраве до крајот на 31 март, значи во април, ќе биде точката за новите цени за вода и бизнес планот на комуналец за наредните 3 години. Но че имате евиденција приходите и од багерот, приходите и од разликата, тоа ќе имате разликата во ажурираните подлоги и колку се зголемени фактурите по основ на таа работа. Значи, процентно наплата е врз основа на тоа. Зголемен прилив, скоро сите луѓе има дојдено да си ги подмират сметките и тие што ги немат подмирено се обтужени, имат направено приговор, нели преку нотар прави приговор и сега се одат на суд. И веќе судски постапки има почнато, неколку до сега, адвокатот таа работа следе. И разликата, т.е. добивката е од 1.942.000 е најповеќе врз основа на приходите од физичките лица. Зголемувањето кај правните лица ни донесе малку и не плаќање на дел од некои правни лица, кои ще се обтужени.
реагираат на високата сума на фактурата, но тоа е реалността. И таму се оди на суд, е последното судење беше со ГМА Лайт, го одложиле за септември. Така да ние нема да ги оставаме и новите сега фактури до 6 месеци. Дебриш това, што е фабриката. Така да имаме неколку фирми, 5-6 фирми, ки што реално нас сега, а нема да мислите дека во фирмата, дека пари има сега не знам колку на сметката. Значи парите се пак тия, но имаме за наплата кои што треба ние како фирма. Сега јас сум ВД, не знам до кога ќе бидам и како ќе може, че има некој директор кој на оглас би бил избран после 5-6 месеци, него треба да се одржи работењето на комуналното, да се издржи целосно наплатата, да се постигне 100% кај сите фирми кои што се инатат на овие фактури. Тоа би било може би за крајот на годината и после тоа мислам дека рентабилноста на комуналното би била многу поголема и фирмата би била во кондиција, нели, да може да работи како што треба. Инаку, не само ажурирањето на подлогите, мислам на податоците. Знаете дека предходно ги изголемивме цените за услугите, за износ на смет на правните лица, на физичките лица беа помали, на правните малци поголем предвид, за тоа што е реалността. А цената на трошкот за нафта, советниче, че видам, веројатно малку варира ради цената што варира, ама малку варира за тоа што и багерот сега е повече ангажиран, ама за багерот ќе добиите извештај. Сигурно. Тоа бе 200.000, ама нели кола, двата, иначе, барем возилата, испратниците од Црна река на бумање нафта, од друго место сигурно нема зимано нафта, секој возило е подпишан тој што го возе и се одговара за таа работа. И ќе го добиете извештај за тоа. А за површините, советниче Јошев, за наредна седница, ќе имате разликата, не знаев. А исто едно имаше советниче од Цирково, да, разликата. Секоја фирма, разликата на фактурата од предажурирането, да. Дадена фирма, колко вода трябваше и по која цена? Нема проблем, знаеш. Цената е дупло од 2 за фирмите, за правните лица. Дупло од редовно. А во Цирково, Павле, наместен е нов хлоринатор. Да, функционира. Не ми одговори за кој директор се отпушти повеќе. Не, и тоа ќе добиеш, да. Ги немам, јас извадив чисто по позиции, че и наредниот таа ќе ви дам. Да, е да. Добре, днес, во 2023-та тројце директори, точно така, и нема направено 6 месечен извештај. Значи ова е извештајот за целата година, така да помалку и вие преглед имате сега, а и јас да ви кажам право. Така да за наредната седмица и тоа ќе го имате како одговор. Благодарам, директоре. Павле, градоначалник. Почитувани граѓани, почитувани членови на Совет, би сакал јасна кратко за финансиската извештај за јавното комунално предпријатие. Господно Јованче Желимир Трикич, поранешниот директор, и благодарност до него за она што го започнавме, заеднички, Обшината и јавното комунално предпријатие. Исто благодарност и до другите директори, до Гоци и до Златко. И само сакам да кажам дека резултатите се гледаат и не е само од премерот, туку и од опомените пред тужби дадоа резултат, но и тужбите. И би сакал да апелирам да не се злоупотребува тие опомени и тужби за изборни цели, затоа што таа е реалността и така и ќе продолжиме. Би сакал да им се обрадам на фирмите, кои што мисла дека судски само ќе одолговлекуваат и нема да платат, ќе платат на крајот, бидејќи процесот е започнат и од тука враќање нема. Особено сум горд што овој совет и јас како рачуник денес гледаме позитивни резултати во јавното комунално предпријатие. И тоа мораме да си го признаеме, па некогаш и да се пофалиме. Затоа што мислам дека може би еден од ретките позитивни да, извештај на јавното комунално предпријатие. Тоа е благодарение на директорите, на советот, но и на градоначалникот и на сите нас заеднички. Гледаме дека ако заеднички се трудиме сите, резултатите сами си доаѓаат. Уште еднаш би сакал да апелирам до фирмите, обврските кои што си ги имаат, да си ги подменат спрема јавното комунално предпријатие, бидејќи сето што е направено по закон, сите премери, сите услуги што ги добиваат согласно закон и тие мора да враќаат. Не треба да се политизира и да се фаќаат ургенции, да се прават притисоци, да се поднесуваат не знам какви не пријави против директорите
бидејќи јас стојам позади секој еден директор на јавното комунално предпријатие и продолжуваме со исто темпо на работа и отстапки нема да им. Ви благодарам. Благодарам, началник. Поли Владко. Директорите прашам и за трошци за договор на дело. Га е много голема бројка разлика има от 22 до 23. Значи, 22, 966,946, а 23, 1,732,000, значи скоро дупла. Кои договорни услуги ги има? Пет луѓе ангажирани, село време беше се паркатите, што ги викаме, и дополнително се договор на дело се, вероятно, еден период е дължената во неговодство, сега не е се договор на дело, и дури уште еден, така да седаме 8 луѓе сега, и за договорите на дело, че ви давам точна информация. Да, точна информация ми трябва да. Да, да има и тоа не е малко, и за това да има обработување. Да не ги држим во мен, например, да направим... Работи, да имаш план, да обработуваме. Планът е донесен. Голема е сума. Директоре, планот е донесен и тера е работа. Значи, одиме со... Далек друг има прашање прва точка, нема. Ја ставам на гласен четврта точка, извеше за работата на јавното предпријатие комунална дејност Росман од 1.1.23 до 31.12.23 година. Кој е за? 8 за, против, нема воздржан 1. Одиме со петта точка. 7-101. А пенџо не да. 7 за, 1 воздржан. Ја може. Може. Чека уште еден ти не ти е годишна сметка. Ето добро, тоа е исто. Нема два пати, мислам. А добро, јас мора да ставам на гласање. Точка 5, годишна сметка на Вати е годишна сметка сега. Ти само беше извештајот, а сега е годишна сметка по главната. Точка 5, годишна сметка на јавното предпријатие комунално дејности Росман од Росман за 2020 година. Дали некој има збор по оваа точка? Нема, ја ставам на усвојување. Кој е за? 7 со 1. 1 воздржан. Е, сега Гоце може да си одиш. Точка 6, предлог одлука за давање на согласност за распишување на јавен повик за пријавување на заинтересирани лица за избор на член на управен одбор на заедничката јавно предпријатие Регионален центар за згрижување на бездомни миленици, ветеринарно здравство, стационар Шепа Хавадарци. Дали некој има збор по оваа точка? Нема, ја ставам. Може да се пријават? Да. Ниче да чуваме. Да. Дали? По оглас, че има оглас? Да, по оглас. Али комисија се формира? Да, од сега се формира, не, се дава само. Сега не, само одобрение. Да, а после тоа има комисија да се формира комисија. Друга точка е таа. Тоа е ваја шеста предлог одлога за давање согласност за распишување на оглас. Што тук треба да се пријават тие што сакат да бидат... Да ќе испълнат условите за оглас. Значи, по самата одлога се пишува во член 4, повеќе се распиша огласот. Значи, после завршување на избори, точка, добро. Тоа што нема да може сега да се спроведе, меѓу тоа добро би било да сега добиме согласност од тоа. Точка 6 ја ставам на гласање. Кој е за? 8 за. Одиме со 7 точка. Предлог решение за формирање на комисија, предлог решение за формирање на комисија за селекција за избор на член на управен одбор на заедничкото јавно предпријатие Регионален центар за згрижување на бездомни миленици, ветеринарно здравство, стационар Шепа Кавадарци. Че ова е само предлог решение за формирање на комисија. Дали некој бара збор по оваа точка? Не бара никој, ја ставам. Чекай, чекай. По старото ли сега? Кој ќе биде? По новото. А почни кој ќе биде комисија? Комисијата... Да, не. А почни кој ќе биде тоа таа комисија? Кај го? Кај ми ќе биде? Кој ќе биде секој тие? Комисијата ми дава предлог до вас, ви после го именуите членот на управен одбор. Слушай. Да.
Че се появяват 10 души, комисията не предлага 10 души се предвиден в тези област, тие ги изпълнуват услугите, лоби не ги изпълнуват услугите, да. Те ще ги изпълнуват услугите, ще се избере един точка. Точка 7. Я ставам на гласение. Кой е за? 8 за. Подиме се 8 точка. Предлог одлога за справедуване на постапка за даване на в закуп на недвижни ствар собственост на община Росово. Тоа е пензионерски дом. Ама че се подаде на даване. Да, тоа ќе е на даване, а ние само даваме предлог одлога за справедуване. Значи постапка да му одобриме да распишат. Па и јас сум за тоа. А оно секој собственик на общината. И аз имам еден предлог тоа да се прошире долниот кат и горе се направат соби за спиење. Кога го имаш тие предлог? Кај го да спиете? Кој? Не, јас бидав тие предлог подам. Уште пред... Тоа треба проект да се направи, цел за да биде средство. А тоа е само предлог. Ништо, сега, вака. Одиме предлог, одлука за справедување на постапка за давање на согласност. Правам да служба натки сија бркат работа, наше е само да дозволиме да бркат постапка. Ти ще го нека реновира нещо, ще му се отбие тази работа. Значи, точката 8 я ставам на гласение. Кој е за? 7 за, против, нема въздържан 1. Одиме се 9 точка. Предлог програма за допълна на програма за финансиране на урбанистички планови и локална урбанистичка планска документација на Обштен Росман со инициатива број 12/146/2 за изработка на урбанистички проект во обхват на урбанистички план за А4.7 кучи за потребите на селски туризам на кастарска парцела 802/1, кастарска парцела 802/3, 802/4, 802/5, кастарска община Паликура, поднесена од архиконс Јован Дојел Кавадарци. Дали некој бара збор по оваа точка? Кој сте вие, Лазар? Не, воа било во село догоре, у Паликура. Пауза. Точка 9, предлогот го ставам на гласење. Дали некој прво има збор, нешто забелешка? Нема. Го ставам на гласење. Кој е за? 9 за. 8, извинувам. Шта е пенчо, таму само ми се скрие, нема ни гледам. И одиме со точка 10, барање за парична помош од физичко лице, да му, пошто е човекот најарен, да му дозволат 30.000 денари. Кој е... Да му помогне. Да, ние сега ќе одобриме, да, ќе му одобриме средствата, ама ќе му бидат пуштени после изборите. Да знае господинот за таа работа, го ставам на гласење. Кој е за? 8 за. И одиме со последна точка, 11 советнички прашања. Дали некој има да постави советнички прашања? Повеле, Владко. Советничко прашање, повеќе имам повеќе советнички прашања. Като Гранчалникот, Гранчалниче, кога мислите играчките се во школото во Трстеник да ги поставите више 4 месеци таму стоат? Второ прашање, не ги запиша прашање, да има повеќе. Че ми е, че се... Другиот пат. Едно се доста. Поле Гранчалник. Постави нешто за другиот пат и си всичаме се. Во однос на играчките, разпишуваме денес постапка за бетонските подлоги, за да може да се поставят играчките. И мислам дека за да не одам со рокови, но за брзо ќе бидат поставени исто Манастирец и Трстеник, двете населени места. Благодарам. Тој си од место ќе поставам само, да че извиниш. Вака, жители на Община Росман питуват до каде е дојдена штета. Значи, вие известени сте за тоа, до каде е штета дојдена. Дали че има вопшто штета за хаварията или сака да знаете нищо? Во однос на системот Макарија, за штетата имавме состанок тука. Имаше момент да се проведе и да се помине, да речем, пред избори. Меѓутоа, поради некои законодавно правни проблеми, се одложи за после изборите. По-конкретно, околу суми, висина и такви работи, треба да се обрати до
до влада и до надлежното министерство, бидејќи ние бевме само во цела работа посредници, со една цел да се исплате штети за од системот Макарјане. Благодарам. Некој друг да не имаме сведнички прашање? Павле? Павле? Граничан, значи и понад пред на предходни седници барав и сега пак ќе побарам тоа, значи еве сега да тргнеме по улица, сето е паркирано, каде влечка, каде плугови по тротоарите, каде возила, каде комбиња, да попределиме некој човек да помине да ги извести, да му се пуште писмено или некој, значи не може да се движат пешаците од такви, не, нема каде сите да тргнеме, не, че ви на секоја улица е се испаркирано. И од таа страна, и од таа страна. Ајде да е од една страна, од двете страни се паркират. Еве сега да тргнеме пример од циркова, што идемо до улицата, сето е паркирано. Де влечки, де комбиња, де... Значи за тоа да се, да, ако треба некои средства, се определат или да се викне паја служба, нека дојде, нека си дигне некој возило едно-две и се средат работите. Благодарам, Павле. Павле, Гранчалник. Влечки. Влечки, мислам, земам речење прашки. Колег да ми има спрашање. Благодарам на прашањето, Павле. Има 4 балдекар не секи. Пред неколку дена го дискутиравме с претседателот на советистото и намерите ми се со комуналниот инспектор од општина Кавадарци врз основа на договор за меѓуопштинска соработка да склучиме договор и да започнеме со прво нормално со известување од тима, стара механизација и се ред работи поставени по улиците. Благодарам. Благодарам, началник. Дали некој друг бара шведишко прашање? Нема. Со ова ја завршуваме денешната 37. седница на Советот на Општина Росман. Ви благодарам на присуството.